Здраво, јас сум Бјанка Митревска. Учам во основното училиште Свети Климент Охридски. Омилена песна. Омилена песна ми е Bad Habits од Ed Sheeran. Омилен пејач или пејачка. Омилена пејачка ми е Ариана Гранде. Омилено хоби. Омилено хоби ми е цртање. Омилен предмет и најтежок предмет на училиште. Омилен предмет ми е математика. Немам најтежок. Кровна или јаболко? Кровна. Лето или зима? Лето. Планина или езеро? Езеро. Омилена игра и омилено место за игра? Омилена игра брканица. Омилено место за игра кај баба во двор. Омилено животно? Омилено животно ми е куче. Омилена книга? Омилена книга ми е Исидора Умун. Омилен цртан или филм? Омилен филм ми е Кралот Лав. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Кога ќе пораснам, јас сакам да бидам танчерка.